civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Понекош работите изригуваат непотребно од контрола. За жал, тоа се случи и кај нас во село Веничени. Станува збор за една иницијатива за оградување, нели, на стара џамија, која што дел од жителите, од македонскиот дел, го сметаат тоа за некое поранешно училиште. Ја тие информации многу не ги имам, не ги знам, барам нели од луѓето да ни објаснат. И затоа тој првичен мој пост на Facebook фамозен настана проблем што некои луѓе погрешно го разбра и го сватија. И оваа прилика користам да им се извирам на сите припадници на исламската вероисповед. Мојата намера не беше таква, беше нешто сосема друго. Видејќи таму е напишено дека пред месец дена дојде фирмата или што треба да го загради и луѓето си се во право. Имаат право да си го заградат, имаат собственост, тоа е собственост на ИВЗ. И не е проблем. Индента се направи оградувањето. Имаше една мала забелешка таму за една патека што е позади джамијата и тоа се реши. Тоа се реши, пративме наш службеник таму да биде присутен, бидејќи јас бев зафанат. За жал, разговарав со господинот Дритон од ИВЗ, кој што е задолжен нели за имотот на ИВЗ, и сето тоа помина во ред. Е сега во вечерните часови се случи таа немила случка која што јас ја осудив. Ја и денеска истото го потврдувам. И барам од сите институции, барам од полицијата да ги најде сторителите. Видејќи тоа што се случи, навистина е грозно и не е добро. Вие во вашиот статус вчера истакнавте дека тоа е се некои поединци кои што сакаат политички да профитираат. Па да, да. Јас сум сега мета од сите страни. Опозицијата нема за што да се фати, нема некој проблем кој што не е решен или во општината, ги решаваме проблемите, изведуваме проекти, ја одблокиравме сметката на општината која што беше 14 години блокирана. Имаме многу успех на сите полиња и ова некако им дојде како повод и причина од повеќе страни да вршат нели напад врз мене и врз мојот авторитет. Се со цел на престојните избори да биде поинако. Да ни кажете што се случи во село Виничан. Се случи еден немил инцидент на кој јас како, така да речеме, оштетена странка, јас се срамам од овој потек на моите соселани. Тоа се поединци, веројатно, ги знам луѓе многу добро. Живееме тука многу одамна, се почитуваме, бар така мислам. Меѓутоа ова се работи во сред село Кајнас, во село Виничени, се наоѓа срушена џамија. И има ваковски имот, кој што е узурпиран. Ругло у сред село. Буквално, ќе го снимите, ќе видите какво е. И со донација на нас човек верник, одлучи да се огради. Нормално да се огради, да не... Дента кога се оградуваше, тоа се случи некна пред не вчера, завчера. До 5 саат мајсторите работеа, фирма платена ја огради. У 7.30, буквално 8, тоа беше сето срушено. Ова е, како ти кажам, да го речиш вандализам, мал збор е, затоа што и сум изненаден сум, непријатно сум изненаден, од не можам да грешам душа за тоа што имаме институции, верувам во правна држава, верувам во овие институции кај нас во државата, да се најдат сторителите, да се реши овој проблем, затоа што мислам дека не сме заслужили ваков однос од поединци, ние како помала заедница. Јас сум бошњак, има 12-13 куќи бошњаци и има 3-4 куќи турци, староседелци. Ние сме сите доселени, знаеме, кај нас во ова село, сите истите маки ги мачиме, со земјоделие се занимаваме. Ова што се случи е крајно нецивилизирано, недомаќински, како да кажам,
изненаден сум. Јас како бошњак сум се срамам да кажам дека сум одвиничен дека во 21 век живееме, вакво нешто да се случи. И барам од институциите да се реши овој проблем, да се најдат сторителите. Макар и да не се казна, да се најда, да се знае кој да се посочи, кој ова го направил, кој сака да направи раздор. Тој живот што сме го граделе со мои другари, што сме родени, израснале заедно и моите деца тука живеат и ќе живеат, ова да не се повтори, да не се случи. Ова го прават поединци, има власт, има служби кои се задолжени за ова, не сакам никога да обвинувам, нити посочувам, тоа е голем грев да некого направди Бога да осудиш, меѓутоа ова е срамно, жално и барам осуда од сите, барам подршка од сите мои комши, православни верници, другари, пријатели, јавна осуда, јавно да го осудат овој чин, за ова више никогаш да не се повтори. Дали ќе успее овој немил настан да ве скара, да ве раздели, да го нема тој соживот што го имаше до сега? Па лично мене не. Не. Нормално, со кого живееш, живееш, со кого не живееш, немаш контакт, не е ништо страшно. Меѓутоа, се работи за еднината нашите деца. Нормално, у секој општество, секое друштво има усијани глави. Овде мислам дека е замешана малку и можеби, не сум да грешам душа, можеби политиката малку е замешана. Некој има што ги буцка работиве од страна, седи и гледа сеир да направи некој раздор. Мислам дека не. Мислам дека до толку до таа мера да дојде да биде баш, не дај Боже, не посакувам таа далеко од тоа. Меѓутоа мислам дека не. Што се тиче мене и мојата фамилија, не сигурно. Си продолжуваме да живееме нормално. Верувам, потенцирам пак. Бараме сите, значи ова е државата со своите инструменти ги има. Ние сме правна држава, да се откријат сторителите и да не се казнат, да се знаат кои се. Да ги знаеме кои се, да ги посочиме, да тие се. Што го рушат со животот и што ти смета објект кој е 400 години стар, усред село. Да се загради, совен да загради, да не биде ругло. Да се загради, да заличи на нешто. Не знам, не ми иде у глава, што тоа му смета. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.